Во однос на одредбите за одговорно сопствеништво на домашните миленици, во Република Македонија на сила е Законот за заштита и благосостојба на животните, каде во посебен дел се утврдени овие одговорности, особено во делот на шетање на кучињата на јавни површини. Значи, тие треба да бидат врзани на поводник, освен за ловечки кучиња и овчарски кучиња кои придружуваат стадо. Обврската на сопствениците се, значи, кучињата кога се на јавни површини да бидат на поводник, а обврска на општината е да обезбеди места каде што тие кучиња може да се шетаат и без поводник. Најчесто се организираат општините, еве, гледаме како реално изградба на паркови за домашни миленици, меѓутоа може да назначат и одредени територии и подрачја каде кучињата во одредени временски периоди може да се шетаат без поводник. Контрола во однос на овие одредби го вршат официјалните ветеринари, а со делегирана надлежност на Законот за благосостојба може да го вршат и општинските комунални редари и инспектори, Државниот комунален инспекторат и полициските службеници. Треба да истакнеме дека опасните кучиња, освен поводник, треба да носат и маска.